Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Директор, државни службеници и инспекторка под новинарска лупа на Парадокс. Ризикот на корупција лоциран во условно изречените казни за делото несовесно работење во службата и понатаму демне, затоа што државните службеници се уште се дел од јавната администрација. Дали самостојноста на инспекторите може да биде злоупотребена, да доведе до корупција и да заврши на суд? За повеќе, прочитајте на mms.mk, Facebook, косацрта канал 77 или на Facebook, косацрта МК Медиа Сервис, а гледајте и слушајте во сабота во 10 часот во стадион на канал 77. Стадион. Емисија за вашата вистина.